Пешчевска, ова е мејл кореспонденција помеѓу директорите на УКРО и различните сектори, во кои што во неколку наврати се упатува допис во кој што се бара да специфицираат кои медикаменти, во колкава количина и за кои пациенти ќе се набавува биолошка терапија. Одговорот на овој мејл е во оваа форма испратен, а архивиран со потпис на директор без никакво пополнување во листата на медикаменти, количина и јачини од ниеден раководител на ниеден сектор на УКРО. Заради тоа сте добиле плејада на дописи со различни медикаменти, различни јачини, различен број на пациенти во различни количини. Од тука го основам прашањето: од која листа решивте да ги преземете медикаментите за да правите набавка? Кои цени, кога немало претходно цени, и како таква разлика со извештајот на ФЗМ?